Во организација на учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методиј денеска во просториите на детската градинка Павлина Велјанова кај автобуската станица се одржа литературно читање на сказни за деца од светски познатиот писател Ханс Кристијан Андерсен. Оваа активност има за цел да ја разбуди желбата кај идните превачење за читање и творење, изјави директорката на детската градинка Павлина Велјанова Лидија Евтимова. Оваа активност е посветена на Денот на светската литература за деца, а воедно и најголемиот светски раскажувач, поточно дански раскажувач на најубавите бајки и сказни за деца, кога се родил на денот 2 април Ханс Христијан Андерсен. Повозрасните другарчиња на еден убав, креативен и начин на кој што тие најмногу и најдобро го умеат, успеа на нашите дечиња од возрасните групи од 3 до 6 годишна возраст да им ги презентираат најубавите бајки токму од Ханс Христијан Андерсен и на овој начин кај нивните помали другарчиња да ја развијат љубовта кон литературата за деца. Се надеваме дека овој настан ќе прерасне во традиционален и наредните години ќе го збогатиме со побогати содржини. Литературно читање на сказни за деца денеска се одржа и во детската градинка Павлина Велјанова кај населбата Тикешински, Лозја, а настанот го организираат вработените од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Одбележувањето на Денот на литературата за деца ќе продолжи со реализација на централниот настан во училиштето. Имено во училишниот хол ќе биде спроведено изразно читање на сказни од Ханс Кристијан Андерсен, ќе биде презентирана неговата биографија и ќе биде поставена изложба со илустрации од неговите најпознати сказни изработени од учениците.